Училиштата Јордан Хаџиконстантинов, Џинот и Благој Кирков засега остануваат да функционираат како одделни субјекти. Општината по повеќе од една година од изгласувањето на одлуката за нивно спојување, засега нема намера да ја реализира. Стручните служби кои изготвија елаборат за оправданоста на идејата заклучиле дека засега има доволен број ученици и спојувањето не е неопходно. Се ангажираа стручни служби да направат стручна проценка, стручен елаборат за оправданоста на спојувањето на двете училишта. Исходот од таквата анализа беше да, поради во последните неколку години што имаше сепак позитивни промени, односно извесно зголемување во бројот на запишаните првачиња во овие две училишта, исходот беше да се одложи, односно заклучокот беше да се одложи спојувањето на двете училишта. Сепак, локалните власти не се откажуваат од идејата за спојување. Велат дека доколку продолжи трендот на намалување на бројот на запишани деца, намерата за спојување повторно ќе ја актуелизираат. Останува и понатаму ветувањето, спојувањето на училиштата да биде безболно за наставничкиот кадар и да нема наставници кои би останале без доволен фонд на часови. Целата анализа се правеше во насока на што е можно помалку штетни, ако може така да кажам, последици првенствено за учениците, а понатаму и за наставниот кадар. Проценката која што ја направија стручните служби беше токму таа дека со текот на времето и поради, да кажам, поголемиот прилив во последните неколку години на првачиња, меѓутоа и поради пак природниот одлив на кадар поради заминување во пензија, поради завршување на работниот стаж, ќе се создадат ситуации, односно услови, за да евентуалното спојување на училиштата биде уште побезболно и да нема ниту еден, да кажам, технолошки вишок. Намерата за спојување произлезе од советничкото мнозинство во претходниот состав на Советот. Тврдеа дека тоа е единствениот начин да се реши проблемот со сѐ помалиот број запишани ученици во Благој Кирков и Јордан Хаџиконстантинов Џинот.